Со самото тоа што е ова дејност неконтролирана, се продаваат кучиња за 50 евра. Таквото куче многу лесно се напушта. Во првиот момент кога ќе ви дотежи, кога нема кој да го шета, кога ќе треба да одите на одмор, кучето се остава со се леглото покрај, со се креветчето покрај контејнер и такви безброј кучиња сме собрале. Општините никогаш доволно до сега не инвестирале во оваа програма и во нејзиниот обем за да даде вистински резултат. Никогаш до сега не биле свесни за своите одговорности и ингеренции кои што ги имаат во контролирањето на проблемот. Сите некако го префрлаат проблемот. Градот Скопје дека мисли дека има јавно претпријатие, дека не треба да има кучиња, општините мислат дека е проблемот на градот Скопје, државата не знам што мисли, не мисли ништо веројатно, затоа и имаме толку лоша имплементација на овие закони, на чинителите кои што треба да го контролираат проблемот. Благодарение на сега еден позитивен импулс за прв пат од страна на агенцијата, ќе се направат некои промени кои што се надевам дека ќе се дотуркаат до крај, за да може да имаме конечно еден успешен третман на овој проблем.